Проектот за рециклирање на пластичните амбалажи денеска се реализираше низ битолските основни училишта преку Боенка. Приказната за загадената река имаше за цел едукација на најмладите што значи рециклирањето. Чистиме рекави и пластичните шишиња ги ставиме во контејнер. Проектот се имплементира во 24 града во земјава. Веќе, значи, последните податоци од јавното комунално предпријатие говори дека овој проект е повеќе од успешен и дека бара понатамошна инвестиции за да истиот биде целосно опфатен во целиот град. Како што ја гледате, денеска, значи, во рамки на проектот имаме и кампања за подигање на јавната свест и, како што може да се види, главните чинители ни се децата. Значи, влијаеме во свеста на граѓаните преку анимирање на децата и пренесување на пораката преку нив. Општината како еден од организаторите предложила анимацијата на најмладата популација да се изведе на овој начин преку боење на боенката. Децата ја разбраа боенката, ја набоија и мислам дека после оваа лекција, така да ја наречам, ќе ги научат и своите родители што значи пластиката, дека тоа не е обично ѓубре, не е отпад, туку дека понекогаш отпадот е и пари. Финансиер на овој проект е УСАИД, додека вклучени се Обштината Битола и Невладината биосфера во неговото реализирање. Запознавање на дечињето што од мали нози и истекнување навика за искористување или рециклирање на пластичната амбалажа, која во најголем процент кај нас останува на отворени површини, ниту се искористува, а прави проблеми во животната средина каде што и живееме, значи во нашето секојдневно живење. Во проектот беа офатени децата од прво до трето деление. Меѓутоа, треба и не само младите, и јавната свест да се подига и кај останатите. Вработените, односно возрастните, како ќе се однесуваме, пример би биле ние за тие најмлади ученици во нашето училиште. Во основната Елпида Караманди боенката се боеше на отворено. Мотото на проектот е «Собирај пет за поубав свет». Со проектот се поставили и 36 така наречени пет контейнери на разни локации во градот и постепено се подигнувала свеста на граѓаните.